الله عز وجل زبروز الجنة زبروز الجنة والملائكة يدخلون عليهم من كل باب بلي الله اي ملائكة ينفلقوات وتسيكوا افراتا نشتلت نجنة وجنة جنة موسو فراتي اي ملائكة تدعجب نسيكوا افراتا بلي الله من كل باب سلام عليكم ميري سباز نكابيد سواس وجنة سلام سلام جيتلنا جيتلنا i na dunja, selam e pozdrav i na žitelji vo džennet. Meleki, gi pozdravuva tije koji se vo džennet. Salamun aleikum, mir i spas neka bide so vas. Zašto? Bima sabertum. Bima sabertum. Bideš imavte sabur. Bo što sabur? Sabur vo držanje. Sabur vo klanjanje. Sabr vo čuvanje od haram, sabr vo vzdržuvanje od usta, sabr vo čuvanje na pogled. Bima sabertum. Posle veli, fe ni'ma ukbed dar, koliko je to prekrasno prestojvalište. Allahovi zborovi u sura Ar-Ra'd. Meleki će gi pozdravuvat, žitelite na džennet su selam. I će mi rečat, selamun aleikum, bima sabertum. Neka bide mir i spas o vas, bideći pefte izdržljivi. Allah, и страмоте, и гревоте, да идеш от джамия, да се не да праш муавет, или дойде в кафана, пуши цигари да праш муавет, а имаш шанса да научиш нещо, да, кажав, хади сахих, кога пегамер помина во гробище и рече, валлахи, валлади не в себе дихи, секунда моя очи, раз е моя душа, кај овој во гроб, рекатан и хавифетан, два лесни рекати, да ги има сега во гроб, му се по-добри мин дуњакок, од целиот ваш дуњавок. Од целиот ваш дуњавок, му се повредни да има два рекати сега во намаз да му се најдат. Ама човек додека на дуња не е свесен. Тоа е муабетов. Тоа не е свесен човекот. Не сме свесни дека животов тече. Не сме свесни дека Рамазанов замина готово. Не сме свесни дека блазе оној кој го искористил овие денови и се активира уште повеќе во овие преостанати уште две третини или половина. А оној кој занемарил овие денови, ние го повикуваме во име на Аллах да се разбуди, да се освести, да се активира. Бидејќи шејтанот го залажал, дуњалукот го измамил, ама никој пат не е касно. Никој пат не е касно човек да се врати кај Аллах за оджелле и да го искористиш овие денови кои се скапоцени и кои се вредни. Аллах Азза ва Джелле исто така зборува за Ибаду Рахман. Ибаду Рахман во сура Фуркан. Кои се робови на милостивиот на Аллах? Робови на милостивиот. Тука зборува својства. Ва Ибаду Рахман илладина емшуна лерди хауна ва иза хатабахуму лджахилуна калу салама ва илладина јебитуна ли раббихим суджадан ва кијама ила ила. Не што крај. Они е Аллахови милостиви робови се оние кога некој ќе ги спровоцира, тие вика селам, еј пријатно, не се расправам со тебе. Не дека сум слаб. Не син дека е слаб, послаб од татко, ама се плаши од Аллах, зошто да му врати на татко. Човек може да му врати на човека. Ама попушта, зошто? Има поголем квалитет, има поголем морал, има поголема кочница во живот. Не сега да влезе во расправа. И Аллах за оджеле зборува, зборува, зборува за робови на милостивиот, значи кои се вистински робови на Аллах. И на кревели улаика јуџзауна лгурфата бима саберу. И те ќе бидат наградени со дженетски одаи. Зошто? Бима саберу. Поради тоа што беа издржливи, поради тоа што беа сабурни, во што? И кога кланја, и кога слушаа дерс, и кога постеа, и кога работеа со халал, значи беа стрпливи. Стрпливо се големо нешто. Вели Алија ради Аллаху анху, а сабру минел иман би мензилети рес минел джесет. Сабурот во однос на иманот, сабурот во однос на верата, има улога како главата што има улога за телото. Сабурот во верата има улога како што има улога главата за телото. Во главата се сите центри, сите нерви, мозок мал, голем, меѓу мозок, продолжен мозок и така натаму. Толку има улога сабурот.
За да слушаш сега, треба да имаш сабор. Да държиш Рамазан, треба да имаш сабор. Да хванеш таравия, треба да имаш сабор. Да го слушаш родител, треба да имаш сабор. Да живееш со халал, треба да имаш сабор. Без сабор не можеш. И зато вели пейгамбер са селем, ма утия ехадун хайрун ва ауса мина сабор. И никому не му е дадено по-големо нещо от сабор. Значи никому не е дадено по-голем дар от сабор човек има. Блазен на той, кой има сабор.